Младеновски гостуваше во Ин ТВ, при што најави неколку нови песни и албум. Тој неодамна имаше настап пред женската публика во Шведска, а во преговори е за повторно патување надвор од земјава за дочекот на Нова година. До 101 јас ќе си терам, до 101 нема да се сменам. До 101 јас ќе си терам, до 101, па после ќе се женам. Гостин во студиото на Ин Продукција беше Ташко Карамфиловски. Тој истакна дека во моментов работи на неколку нови песни и подготовка на албум на кој ќе се најдат девет песни. Токму така, сега го спремам и новиот албум, веќе е при крај. Тој се состои од девет песни, нови авторски. Ќе има и преработка една-две песни. Ташко открива дека новите песни се во повесел ритам, токму какви што сака нашата публика. За претстојниот период најавува и снимање на три видеозаписи кои ќе ги работи Ин Продукција. Веќе песните закажано со Ин Продукција, дека дел од песните ќе добијат видеозаписи и ќе, токму како што, нели, напоменав, со вашата продукција, па се надевам дека ќе биде добро. Морам да напоменам дека секогаш Ин ТВ е онаа продукција која што за нас, да речем, за сите пејачи, но поготово за нас, помладите, е скочна даска. Па се надевам дека и овој проект, како и минатите со Ин ТВ, ќе имат добар успех. Тој неодамна се врати од Шведска, каде одржа настап пред тамошната женска публика, каде, како што вели, си помина прекрасно. За дочекот на новата 2018 година е во преговори за неколку места, повторно надвор од Македонија.